Од неодамна на социјалната мрежа Facebook постои еден интересен профил. Интересен, пред се за нас бителчани, но и сите кои го сакаат овој град. Токму љубовта кон Битола, нејзината историја, култура, традиција, ги поттикна админите на Facebook профилот Стари фотографии да ги воодушеват нивните пријатели со фотографии од нашиот град, сведоци на вековната историја. Ова е профил на постојана електронска поставка, дигитална изложба, Битола низ фотографии и спомени, во која секој посетител може да остави свој коментар, односно свој печат во истата, ке истакнат админите, а идејата потикна од потребата од архивирање на спомените од минатото во Битола и местата кои се во непосредна близина. Самите фотографии ги наоѓаат од повеќе места, колекционери на фотографии, семејни фотоалбуми, книги, фотографии кои се продават во аукцијски куќи и друго. А една од главните цели е анимирање и активирање на членовите, со цел тие со нивните семејни фотографии да го збогатат фондот на фотографии за Битола. Кај членовите таа нивна иницијатива најде на воодушевување и секојдневно добиваат нови фотографии и спомени за Битола. Имаме илјадници фотографии од Битола, но покрај фотографијата, ние сакаме да ги запознаеме членовите со одредени историски настани, фолклорот, светски познати личности кои се родени или престојувале во Битола, ке истакнат админите и додаваат. Битола како конзулски град и административно значаен бил цел и на многу патеписци, фотографи, па оттука располагаме со фотографија од 19 век. Целта на оваа група е секој битолчанец или влюбеник во Битола да го почувствува профилот Битола Стари фотографии како нешто свое, бидејќи тој припаѓа на сите нас, независно на верата, националноста или политичките убедувања. Патувајте низ времето, прочитајте, размислете, научете. И секако, споделете го вашето знаење со сите нас, затоа што Битола заслужува една ваква страница во која секој член ќе се чувствува добре дојден. А за крај, додаваат, љубовта кон ова што го правиме е од љубовта кон Битола, која постои во секој битолчанец.